При спроведување на повеќемесечната истрага и преземање на мерките и активности, документирани се повеќе од 20 купопродажби на оружје, дрога и муниција. Обезбедени се доволен број на докази кои ја потврдуваат инволвираноста на лицата во овие активности. Исто така, во рамките на ова криминалистичко истражување, по преземени мерки и активности се реализирани повеќе случаи на недозволена трговија со дрога, оружје и муниција. Поднесени се веќе кривични пријави против други 12 лица кои што се инволвирани во овие случаи.